Не е важно колку имаш, важно е како размислуваш, можете да имате се на овој свет. Но да имате толку погрешно размислување поради кое се уште сте несреќни. Незадоволни сте од животот без оглед на неговите услови и компоненти. Навикнати сте да ја гледате лошата страна се повеќе отколку добрата. Доколку посакуваното не се совпаѓа со реалноста, настанува горко разочарување и станувате огорчени и незадоволни. Да речеме се ближи роденденот и не можете да заспиете навечер, фантазирате колку посебен ќе биде овој ден. Како ќе ви дадат многу подароци, колку убави зборови ќе слушнете од другите и само ќе уживате во тоа. Но, за жал, не е се толку убаво како што сте замислиле. Половина од луѓето не се појавија. Вие не добивате ни половина од подароците, потоа следува разочарување, незадоволство и нервен слом. Или земате, например, девојка која почнува да излегува со предобар маж. Таа има идеја за тоа како ќе изгледа нивната врска. Колку тој ќе биде одличен кон неа, колку раскошно ќе живеат, колку скапи работи ќе ја купува, во каков автомобил ќе се возат и така натаму. Меѓутоа, како што минува времето, таа сваќа дека ништо од тоа не се остварува и дека незините пријатели имаат повеќе среќа од неа. Потоа следува огорченост и незадоволство, што е сосема оправдано. Но поентата на приказната е нешто сосема друго. Онаа личност која го прослави својот роден ден можеше да биде среќна со луѓето што се појавија, со подароците што ги доби, но таа повеќе избира да биде незадоволна од она што не се случи. Поради погрешното размислување, таа повеќе се фокусира на негативното отколку на позитивното. Исто така таа девојка може да биде среќна со маж кој е добар со неа, кој ја сака и цени искрено. Ја почитува, но таа избира да биде несреќна затоа што тој не се однесува баш како што таа би сакала. А тука спаѓа да ја купува скапи работи, да ја шета по светот, да ја вози во скапа кола и така натаму. Незадоволството е неспособност на човекот да го цени она што го има. Тоа е состојбата на постојаната непријатност кога желбите и реалноста не се поклопуваат. Во се можете да најдете добро. Во се можете да најдете причина да бидете благодарни. Помеѓу две насоки, помеѓу доброто и злото. Секогаш избирајте добро. Кога ќе се препуштите на незадоволството поради работи кои не се случиле, станувате огорчена личност. Тогаш сте на добар пат да бидете мизерни, дури и кога имате се.